Ова е едно од 43-те писма оригинални што ги имаме од Гоце Делчев, пишувани под псевдонимот Ахил. Тоа е кореспонденција со негови соборци и пријатели и ние ги чуваме во нашите депоа овие писма. Ова е факсимил, односно копија на документот за нашата азбука, ова е документ за нашата химна. Шефот на архивата Емил Крстевски во изјава за Алсат ги демантираше обвинувањата на Софија за нетрпеливоста и цензурата на Државниот архив, истакнувајќи дека институцијата има редовни посетители, вклучително и експерти и студенти од Бугарија. Крстевски потврди дека архивот има одлични односи со бугарскиот архив. Оние што се достапни документи може да ги добие било кој, и од домашните експерти, и историчари, и студенти, и од странство. Пред извесно време, преку директорот на Културниот центар на Македонија во Софија, што се наоѓа, имаше неколку бугарски државјани, експерти и историчари, кои беа заинтересирани да купат книги од овдека и да се снабдат со некои документи. И ние тоа го реализиравме. Мојот колега, директорот на Државниот архив на Бугарија, имаме многу коректни односи. Минатата година се сретнавме два пати, пред пандемијата, значи пред една година, и се договоривме да воспоставиме една соработка, посуштинска соработка, конкретна соработка со издавање на оригинални документи на наши значајни борци и дејци од времето на Илинденскиот период.